Carisela. Ovde je zapurno. Otvorite prozorec. Zašto zaključujete? Koga se budi? Stanula saka da izleze. Jade li bolnata? Zbori li? Ni tu jade, ni tu kažuva. Šepoti po nekogaš. Žensko to srce, ptica, prepelite. Ova tja smiri. Ispotena je, posobročete.
Ja, menino, se mo, rak kolba po, ja, tiv mid bar le no mi se o, or khabra, tum mamna, kud mut halo me sham mufla, Malim posim benovatu lin lan lin lan de shirhane to shatok vase shatok uze o
umiruje! Ne, ne. Rivka. Sveštenikot odluči utre da pravi litije i molepstvije na grobot. To se budalštini, da se zalevat grobovi. Nije to od mrtvite, tuku Božja davačka. Suša pa toa ti je, crkni. Budalštini, a mi ne li? Tu nevoljata je golema. Da znamo ti će pomogne, ti gi prekopam site grobovi naokolo. Ченка там изгоре уште не потерала. А себето го зема од Павле назем. Муви и комарци на секаде.
засмрдеа ка сапниците, ендеците и каналите. Добитокот мука по стаите, а ниту може да мирува, ниту има што да пасе. Оној Петар, што пред некој месец се досели од Унгарија, вели дека дош нема дима, седири од топената повторно не ја фрлат в река. Или пак в разгробот да ја изгледат седом крбли вода. Хуго, е, кој беше со тебе? Никој во овај сам сум. Кој би бил? Треба нешто да сториме. Зловолјата истураме на чираците и на жените. Ова вече не оди вака. Сите чепцови са ме. Еве веќе и сенката нема ладовина. Горе по редиштата, сами од себе се палат брнарите. Божи знаци. Што е, бре, Милане, што туку се цвериш наоколу? Како некој да ми шета зад грбот. Е, јас сум за оно што го реков. Како во Унгарија и готово. Мораме да се решиме, луѓе.
кадалета вещерката ќе изгори. Крилцата ќе изгорат. Да не ова мократа боса еврейка. Крилцата ќе изгорат. Ќе изгори. И сега, на крајот од летото, жештината се витоса. Освен гласинчанин, еден турчин спогледа. Покој на нејзината душа. Документот за вашиот авансман е кај мене. Му треба заверка. За преместувањето не правеа никакви проблеми. Ке добиете комфорна соба во државна зграда. Собања. Oh, baby.
שר עם שחר אורה. ימין ושמאל, רק חול וחול, יציב מדבר לנו משאול. אור חברה, יוממנה, כדמות חלום שם מופלא, וצלילה יורד כתוב. מעלים פוסים בנוף עצוב, לילן לילן, זה שיר הנדוד, שעתוק וסד, שעתוק וצעוד. יציב מדבר אלינו משאול.